Се дава на знаење, се дава на знаење. Македонија започнува нова приказна. Добивме покана за НАТО и почеток на преговори со Европската Унија. Застануваме рамо до рамо со најсилните земји на светот. Ова е време на победа, на надеж, на сигурност, граѓани на Република Македонија. Ова е историски успех на Република Македонија во светот. Ова е време на сигурност и безбедност. Ова е време кога сите граѓани ќе живеат подобар живот во Република Македонија. Затоа, народе, обедини се и заедно да го прославиме овој историски успех на Република Македонија. Во 15 наши градови и села заедничка прослава со учество на 40 музичари, артисти. Ајде, народе, бесплатен циркус повелете, ајде, народе, бесплатен циркус повелете. Над 40 артисти низ 15 градови низ Република Македонија, повелете, народе, бесплатен циркус. Ајде, народе, ова е историски успех, време е за обединување, ајде, народе. Дечко бе, кој си ти? Од влада. Од влада си ти? Да. Леле, што ти е убаво моторчево. Браво, бе, дечко, бе, не си нормален, еј. И што се смееш? Што збори, бе? Па ти не си слушнал? Што е тоа? Не. Па ќе има 15 градови прослава за покана за НАТО и за влез во ЕУ. Еј, покана ќе има. Да. Заради поканата прослава ќе има. Да, бре, да. Вие го организирате тоа од влада? Да, владата на Република Македонија. Па не сте нормални, стварно да ви кажам. Зашто? Па види, бе, па прво, како може да се организира прослава за една обична покана? Плюс, таа покана е више стара 10 години. Ајде, не признаате дека е стара 10 години, ама таа покана ќе треба да се верификува каде? На референдум. Ако не помине на референдум, џабе ти и покана, џабе ти и НАТО, џабе ти и Европска Унија и датум, џабе ти све. Абе, ајде, дефетист, па ќе помине референдумот, ќе помине. А, ќе помине, сигурно. Зависи како народ ќе гласа, не е тоа дека така ќе помине. Зависи како народ ќе гласа, Е, па шо? Не е од народот како ќе гласа. Битно е кој ќе брои, бе. Па пушти народ, нека се весели, бе. Битно е кој ќе брои. Па да. Битно е кој ќе брои. Па да. А. Е, што? Што сакате да кажете, арами едни? А овој народ за веселби е прв. Тука нема проблем, па ние се веселевме на плоштад кога бевме четврти во Евробаскет, па се веселевме кога бевме петти во ракомет. Па сега се веселиме за покана што се добила пред 10 години. Шо бе, да не ти смета? Па ми смета, бе. Што ли ќе биде наредната прослава? Јас само тоа не можам да сватам, еј. Без нервози, дечко, без нервози. Да те прашам, од овој свет си ти? Во кој свет живееш? Во овој, бе. Е, па, уште старите Римјани рекле: „Дај му на народот лепи игри.“ Лепи има колку толку, сега наред се игрите и ви гарантирам дека до септември, октомври ќе ве убедиме да гласате за влез во ЕУ и НАТО со името Република Северна Македонија. Ви гарантирам. Абе, пушти го народот, нека се весели, ајде. Шо ти е на тебе? Ти ќе одеш ли на таа прослава? Ќе одам. Ќе си џускам, ќе си се веселам. Браво. Ќе џускала, абе, за шо ќе џускаш, бе? Абе, ја не ви идам на таа прослава, така да си знаеш. Шо бе, вие мислите дека ја нафта сум пиел во живот? Мразам пропаганда. Мразам, ова е чиста пропаганда. Не ви доаѓам, бе. Грешите, господине. Знаете ли колку грешите? На пример, во Скопје ќе настапуваат Кирил Џајковски. Архангел. Архангел, да, исто така ќе настапуваат. Мислам, тука ќе има весели лица, оптимистички расположени, шарени револуционери. А, ради нив ќе ти дојдам, заради шарени. Па добро, добро, кога не можам да ве убедам со културно-уметничката програма и гостите, повелете, 50 евра, дојдете, насмејте се, џускајте и заедно да го прославиме овој историски успех на Република Македонија. Ова не е пропаганда, ова е слободен повик до граѓаните на Република Македонија да се придружат на нашата прослава. Бе, ти у очи ме гледаш и будала ме правиш. Од кај ви се парите, бе, на вас? Ајде да те прашам сега. Од оној градоначалникот на Ново Село што шверцуваше цигари? Или од струшкиот затвор со дрога, со тие ли пари? Не ти ги зијам тие пари, не ми треба, ај бега од тука. Госпоѓо, дали е вие овој маж? Да, маж ми. Е, не. Мое сочувство што сте зеле ваков идиот. Да, дај ми ги пари. Кој е, бе, идиот? Кој е идиот, бе? Што е, бе, ајде, ќе го тепаш и човекот. Дај ми ги парите. Госпоѓо, ако успеете да го убедите вашиот маж да дојде да учествува на референдумот и да дојде на нашата прослава, ќе добиете уште 50 евра. Фала, ви благодарам, секако ќе гласа на референдумот. Секако ќе има време до октомври, не се секирате. Само мртов. Време за известување, време за Клован. Известување, народе. Е, бе, ова ли било влада, бе? Е, се, само ова да ти го кажам. Кажи. Ако не гласаш у октомври за Северна Македонија, никад више нема да ти дадам. Никад више нема. Ќе се жалам за сексуално малтретирање, така знаеш. Слободно, жали се, ти више ништо нема да добиеш за џабе, кретен. Е, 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 жено, застани ма, застани ма. Абе, ќе гласам за Северна. Абе, само дај ми, чекај, е, чекај малце, чекај малце.